Поводот за протестот денес во 10 часот се собравме пензионерите, бидејќи навистина нашиот пензионерски живот е и егзистенцијата е многу тешка. Со минимални пензии живееме и бараме од институциите, а поготово од министерката, да има разбирање за нашите барања. Ние сите овие наши барања поради тешката положба во која живееме, ги сведовме во едно барање. Бараме од министерката да има разбирање, 5000 покачување од наредниот месец линеарно за сите пензионери и за Нова година 5000 покачување на пензијата. Линеарно исто така да биде. Бидејќи навистина живееме во многу тешка ситуација, тоа е повеќе од жално и во една тешка ситуација се наоѓаме. Затоа се собравме овде и нема да престаниме, ќе продолжиме и понатаму, значи со нашите барања се додека не се исполнат. Јас мислам и сите го делат мислењето пензионерите, дека ние навистина тешко живееме во оваа наша држава. Треба институциите и министерката да имаат за нас разбирање. Еве толку се договоривме и повторувам и нагласувам дека и понатаму ќе продолжиме додека не се остварат нашите барања. За да се собереме овде, најавата на покачување на пензиите околу 6. И дали ќе биде 6, никој не знаеме. Они треба да направат категории, направија за земање на пензија. Прва категорија тогаш да зема, втора, трета, четврта. А пензиите да се кача по 6% на сите не е во ред. Јас сум претставник од Здружението на трудовите инвалиди. Ние по наша волја не сме појдени во пензија, ние сме отишле по болест. Нашите пензии општо на сите се многу ниски и не стигат дури ни за лекарства, а да земеме и редовните пензионери. Во маркетите нема категории за прва група да пазарува, втора група да пазарува, трета. Маркети се сите едно. Жално и страмно, они покачија 87%. Дали е уставно или не е уставно, шестиот месец го почнаа, го ставија под тепих, а редовно си ги земат тие пари. Ова овде крај нема. Викаме економска криза, викаме од доле трети по сиромаштија. А кај се они да водат сметка за тоа? Овај овде народ, напатен народ, со 12, со 11 илјади пензија не бидат. Мој личен предлог. Го прочитав од еден математичар. Вика на министерката, викува го математичар, да ја дам јас предлог. Прва категорија колку ќе качи, втора категорија колку, трета колку и четврта колку. Не може на сите 6 или околу 6. Сигурно ќе биде 5,8. Од 325 илјади пензионери, 0,2%, тоа е многу за нивните пари.